Добро утро. За образованието изминатиот период зборувавме многу, ќе зборуваме и денеска, меѓутоа од една поинаква перспектива. Денеска се вклучуваме од интернационалното, односно француското основно училиште ЕФИС. Ќе зборуваме за тоа како тука се извидува наставата, колку е лесно на дечињата кои што овој не има мајчин јазик да се приклучат на настава, меѓутоа и да направиме една паралела и споредба како се извидува наставниот процес во Македонија, а како во европските држави. На оваа тема денеска ќе зборуваме со Пиер Жименес и Билјана Зашаровска-Кракутовска. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. За почеток, еве би ве прашала или на констатација јас ќе дадам дека образованието е многу значено како столб на една држава со оглед на тоа што младината е таа која што на неа останува светот и иднината. Може ли да ни кажете, оваа година веќе при крај се учеше делумно и онлайн, делумно со физичко присуство. Еве за Пиер прашање, како ја оценувате годината? Donc Pierre, cette année scolaire va bientôt se terminer. L'enseignement se déroulait en ligne et en présentiel. Qu'est-ce que vous en pensez? Donc ça fait 2 ans maintenant qu'on a ce système à moitié en présence, à moitié en distance. Веќе 2 години сме во тој систем, половина сме со настава надалечина, а другата половина со настава со присуство во училиште. Voilà, et on a pris un rythme, maintenant on a nos élèves qui fonctionnent bien, qui ont l'habitude de travailler à distance. On est quand même content de reprendre de plus en plus en présence, ça remplace pas le cours en distance. Можем да речам дека стекнавме добро искуство, учениците научија да работат и надалечина, меѓутоа ете задоволни сме што се надеваме дека се заврши и дека можеме да се вратиме на нормално работење. Ви прашала јас оглед на тоа што денеска се одбележува и денот на Европа, 9 мај. Ги учите ли дечињата на европските вредности и еве дополнително кои се позитивните страни на францускиот образовен систем? Aujourd'hui, c'est la journée de l'Europe. Est-ce que vous apprenez aux élèves de l'EFIS les valeurs européennes? Et oui, c'est ça. Alors oui, on apprend, notre école fonctionne sur les programmes français. Dans les programmes français, on apprend les valeurs françaises, la liberté, l'égalité, la fraternité. Ние во нашето училиште ги следиме француските образовни програми и секако вредностите се слобода, еднаквост. Et les valeurs françaises sont très proches des valeurs européennes. Француските вредности се блиски до европските вредности, секако. En cours d'histoire, on apprend également le fonctionnement, la création de l'Union européenne, dont la France a été un des partenaires principaux. По часовите по историја секако учиме и за создавање на Европската унија, каде што Франција нели се најде во јадрото на создавање. Donc voilà, dans notre école, l'éducation française fait partie de l'éducation européenne. Да, значи ние нашето училиште ги учи тие европски вредности. Образованието не подразбира нели само учење лекции, подразбира и воспитување. Воспитување, се обидувате ли да го доближите воспитувањето на македонските деца до она што е европски начин на воспитување? Est-ce qu'à l'école vous faites preuve d'avoir un enseignement européen pour les élèves qui sont à l'EFIS? Alors non, nous on fait un enseignement français. Vraiment, on suit les programmes français, on est homologué par l'éducation nationale française. Ги следиме програмите на француското министерство за образование и сме акредитирани од истото. Voilà, donc on n'a pas de programme Union européenne, mais comme je disais tout à l'heure, les valeurs enseignées à l'école française sont les valeurs européennes. Значи ние немаме програма која е дадена од Европската унија, но ги следиме европските вредности. Билјана, еве и вас би ве вклучила со едно прашање и вие сте дел од овој образовен систем. Тука може ли да направиме една паралела што францускиот, а што македонскиот образовен систем има возможува на учениците? Која е разликата? Јас сум секако подолго време во училиштето и една од основните работи која ме воодушевува тука е прво што програмите во францускиот образовен систем се менуваат, не остануваат по 10-20 години такви какви што се дадени, потоа се добро следени и на секој ниво си има постојано новитети. Една од најважните работи е што тоа е систем кој им дава на децата слобода во изразување и ги учи на критички дух.
И мислам дека тоа е една голема придобивка. И секако, постојано имаат, се навраќаат на граѓанското образование, кое ги прави добри граѓани за понатам. Мислам дека тоа е една од најважните придобивки. Образованието во Македонија јас подолго време го следам како новинар и пишувам за истото и многу ми е мило кога можам вака да споделам различни мислења со луѓе кои што доаѓаат надвор од државата, посебно во делот на дигитализацијата. Минатата година многу се крена прашина околу исфрлањето од употреба на дел од учебниците за сметка на дигитализацијата. Дали во Франција е дигитализирано образованието? L'année dernière, en Macédoine, il y avait beaucoup de poussière négative sur le fait que beaucoup de manuels n'existaient plus, existaient juste en forme numérique. Alors la question c'est combien en France la numérisation des manuels et de l'éducation est au point? Alors en France, la numérisation, tout ce qui est numérique, c'est au cœur de l'apprentissage. Значи, во Франција сето она што е дигитализирано е важно. Mais il faut faire attention à la façon dont on l'utilise. Les enseignants utilisent encore des supports papier, des supports numériques aussi en parallèle. Но мора да се внимава како сета таа нели дигитализирани, сите тие дигитализирани помагала се употребуваат. Во Франција професорите можат да употребуваат дигитален учебник, но можат да употребуваат и хартија. C'est plutôt l'élève qui va être vraiment au centre, qu'est-ce qu'on veut apprendre à l'élève, et à partir de ça, on va utiliser des outils papier ou des outils numériques. Значи, ученикот е во центарот на вниманието и важно е тој како ќе го совлада тоа. Ученикот, професорот се адаптира според потребите на ученикот. Вие сте Пиер французин кој што живее веќе некое време тука со семејството заедно. Може ли да направите паралела која е разликата помеѓу учениците кај нас во Македонија и во Франција? Vous, Pierre, vous habitez déjà à un certain moment dans le pays. Pouvez-vous faire une parallèle entre les élèves ici à l'EFIS et les élèves en France? Alors nous, étant donné qu'on est une école homologuée par l'éducation nationale française, on suit les programmes français. Ние, бидејќи сме акредитирано училиште, ги следиме програмите од Француското министерство за образование. En France, les programmes sont structurés. On a des programmes de la petite section de maternelle jusqu'à la terminale et même au-delà. Во Франција програмите од Министерството за образование се структурирани така што одат од градинка до гимназија, нели? Les élèves qui étudient en grande section de maternelle dans notre école étudient la même chose que font les élèves en France. Учениците што учат, да речеме, во голема група во градинка, го учат истото како и учениците во Франција. Нема разлика. Voilà, donc ce qu'apprennent nos élèves, c'est vraiment ce qu'on apprend dans l'éducation nationale française. Она што тука го учиме, навистина е она што се учи во Франција. Значи нема разлика. Би ве прашала кога е одлично време за едно дете да ја почне да изучува втор јазик, за да може да го достигне нивото да му биде сличен како мајчиниот? Quand est-ce qu'un élève peut commencer à apprendre une autre langue maternelle pour qu'elle devienne sa deuxième langue maternelle? Alors évidemment, le plus tôt possible sera le mieux. Значи секако најрано што може. Mais nous, par exemple, on accueille les élèves macédoniens qui ne parlent pas du tout français jusqu'au CM1, c'est-à-dire jusqu'à 8 ans. Et c'est des élèves qui, après, arrivent à s'adapter, à apprendre le français et à suivre les programmes français au-delà de leur apprentissage. Значи, ние најчесто учениците ги примаме до пето оделение. Тоа е границата кога ќе можат навистина убаво да го совладаат јазикот за понатаму да немаат пречки во учењето. Така и на самиот крај, бидејќи немаме време, кој е вашиот совет до родителите кога станува збор за образованието, се разбира? Un conseil pour les parents quand il s'agit de l'éducation. Alors, premier conseil, inscrivez vos enfants chez nous, évidemment. Прв совет е запишете се кај нас во Француското интернационално училиште. Après, la chose très importante, c'est d'être investi. Il ne faut pas venir à l'école française parce qu'on veut une école privée, il faut venir à l'école française parce qu'on croit en la langue française. On sait que cette langue française va ouvrir beaucoup de portes pour les élèves plus tard. On a des élèves chez nous qui parlent parfaitement, évidemment, macédonien, anglais et français, et qui, dans leurs études supérieures, seront très à l'aise. Ça leur ouvre des portes sur la France, sur l'Europe. Voilà, donc l'important, c'est de vraiment croire en le projet de l'école française et suivre les élèves. Значи, дојдете кај нас не затоа што сме ние приватно училиште, туку затоа што нудиме квалитетно образование, кое понатаму на учениците
кои ќе излезат со знаење на 3 јазика, македонскиот мајчин, францускиот и англискиот, ќе им се отворат вратите насекаде во Европа и во светот. Билјана и Пиер, јас ви благодарам за денешното учество во утрински брифинг и се надевам дека на гледачите им го доближивме барем малку францускиот начин на образование и можеби ги заинтересиравме за тоа како тој се одвива. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам.